Во текот на годината со помош на рамковниот договор се вршат вработувања во државната администрација. Се отвора можност такви вработувања да има и во Виница. За оваа општина конкретно се однесува на вработување на негователките во градинките, како и на лицата кои што работат во ромските информативни центри. На последната средба со градоначалникот Дончев, министерот без ресор Неждет Мустафа најави вработување на истите. Тоа во пакет да ги вработиме со следниот отворен конкурс, да ги вработиме сите кои што веќе постојат како структура во градовите и во локалната самоуправа. Имаме еден во Ромскиот информативен центар и две имаме негователки. Што значи дека нашата цел е да ги вклопиме во соследниот оглас за вработување. Двете негователки и лицето вработено во Ромскиот информативен центар повеќе од 5 години работат по договор како дел од проектот Инклузија на деца роми. На ниво на Македонија такви се 19. Откако ќе заврши вработувањето на трите лица, министерот Мустафа најави ново волонтирање на други кои понатаму ќе бидат потенцијални за вработување.